Чаршиското кафуле Шишаво, кое синоќа беа ликвидирани две лица од скопското подземје, денес изгледа како ништо да не се случило. Кафулето е затворено, празно и тивко, а за филмското двојно убиство сведочат само недопиените кафиња кои останале по масите од затекнатите гости. Околу 20 часот и 10 минути во ова кафуле влегле пет вооружени и маскирани лица, кои што според сведошвата извикале дека станува збор за рација. Кратко потоа го извршиле двојното убиство, а едно лице раниле. Петмина маскирани дошле пред барот со Audi A6 и точно знаеле кого бараат, па веднаш се упатиле на вториот кат, каде во посебна просторија биле сега убиените 37-годишниот Јетон Криванјева, познат како Жила, и 28-годишниот Енис Исени, познат како Љаци. Во пукањето ранили уште едно лице, кое очигледно не било нивна мета, па му пукале само во нозете за да им се тргне од патот. Веднаш по ликвидацијата, маскираните заминале кон населбата Шуто Ризари. Таму го полиле со бензин и го запалиле аудито за да не остава никакви траги и со друго засега непознато возило избегале во непознат правец. На местото и денеска беше присутна полиција која се обидуваше сепак да најде некакви докази. Ова е возилото со кое што побегнале петмината кои што го извршили убиството. Најдено е запалено на околу 10 километри од местото на злосторството, односно се наоѓа на патот кон Горно Ризари. Од јавното обвинителство соопштија дека се издадени повеќе наредби за расчистување на случајот, се врши обдукција на убиените, а доказните материјали подигнати од Шишабар, како и од запалениот автомобил, се прибираат и ќе се предадат на вештачење. Дадена е наредба да се изврши разговор со повреденото лице, кое по интервенцијата во старата градска болница веќе е пуштено на домашно лекување.